К15! Јас сум ти, батко, суштина многу флексибилен шизика. Сам ме знаеш. Али едино што не можам да поднесам е кој ќе ми каже некој расправја дека сум копук. Зашо е, батка, копук, кога народов измислил цела лепеза на лепота од изрази, а освен тоа што се убави, него и делуваат васпитно. Здраво. Е, зашо, на пример, више, кога дошло до вербален дуел, уместо копук, да не ти кажат говедо неваспитано. Говедо неваспитано, батка, као израз и као форма делува прогресивно. Затоа што укажува на одредена мана и автоматски те поттикнува да санираш одредена девијација у понашање. За разлика од него, копук не укажува на ништо, само вреѓа. Замисли кога ќе ти каже некој копук. Ти убива у појам, ти уназадува и фактички стагнираш. Е, на пример, коњ, вол, говедо, мајмун. Све се тоа, батка, изрази што не вреѓаат и просто се топиш од што се васпитни. Е, затоа, батка, ја ги користам само овие изрази, а копук го избегавам колку што можам, затоа што знам како делува на личност. Да. Копук, батка, се употребува само кај непоправливи особи, што не реагираат ни на вол, ни на мајмун, ни на говедо, ни на коњ. Тоа е најверојатно некоја варијација на копито и ги опфаќа најлошите особини на овие животиња. А еден таков тип према мене у градов, батка, е Џоле Лакмус, звани Копук. Копук, затоа што стално прди на јавни места, а Лакмус, затоа што кога ќе прдне, обавезно поцрвенува. К15!